Еве денеска сакавме да отбележиме една прекрасен настан преку една заедничка ваква активност под организација на Младинскиот совет на Општина Струмица, но со силното учество на нашите велосипедски клубови од делот на професионалниот велосипедизам и рекреативниот велосипедизам. Со нас е Дејан Дзингарски, исто така наш и државен првак и надпреварувач во сите државни и пошироко првенства во велосипедизам. Целта на овој настан денеска е одбележување на Денот на здравството. Знаат граѓаните дека 7 април е денот на здравството, кој што се падна минатата недела, денот на изборите за вториот круг кога беа и истовремено еден дожлив ден, така да со заедничка организација и договор на сите, токму денеска го одбележуваме со едно заедничко дефиле по улиците на градот Струмица. Јас сум среќен и задоволен заради тоа што покрај рекреативците и професионалните велосипедисти од нашата општина, овде се и средношколците од здравствената насока кои што се вклучија и други наши ентузијасти кои што сите заедно мислиме дека на еден прекрасен достоинствен начин го одбележавме овој значаен ден. За жал, многу ретко, но секогаш користам прилика да возам и еве денешниот ден ме поттикна, ми беше еден подстрек дека навистина треба почесто да се користи велосипедизм. Значи јас возам и за вас нема потреба, значи ја толку да влегувате во тоа. Значи на почетокот да ви се благодарам на вас, господине градоначелник, на Советот на Обштината, на Младинскиот Совет за целата поддршка на велосипедизмот и ова го сметаме за почеток. Според планот треба велосипедизмот да го развиеме во сите три правци, значи како спорт, како рекреација и да го развиеме како превозно средство, што впрочем тоа беше и првиот дел со обележувањето на патеките. Нема да биде лесно, ова се пионерски чекори. Значи велосипедскиот клуб Струмица за кој јас настапувам, го отвори клубскиот велосипедски спорт во Струмица. Со учеството на првиот надпревар го отворивме спортското велосипедско надпреварување во Струмица и сега планот ни е да настапуваме во иднина и во странство. Ќе видиме како тоа ќе оди, но за рекреацијата, еве, погледнете каков интерес, како тоа функционира, значи, мислам дека ова е само почеток, огромен одзив, еве, и во клубовите и со колегите вамо од рекреативниот велосипедски клуб. Значи, прекрасно, имаме иднина, имаме услови, значи, велосипедизмот да стане еден од главните спортови на градот. Ви благодарам уште еднаш на сите. По повод Денот на здравството, тоа што го имавме такса на граѓаните на општина Струмица, кој што беше дел од програмата на Младинскиот совет, заедно во организација со Димитар Влаков, Средното основно училиште, поточно здравствената струка, денеска го одбележивме денот и по тој повод се собравме и на площада да направиме едно кратко, можам да кажам, дефиле низ улиците на Струмица. За нас не беше кратко, но за професионалните велосипедисти беше стварно кратко. Тие ќе продолжат сега да возат, но тоа е само еден почеток на тоа што рачуниме да го правиме во иднина, како Младински совет и како Општина Струмица. Како што знаеме во програмата, се веќе наведени двете велосипедски патеки, кои што едната е од Струмица на Кајбанско и другата е за малку по-екстремен спорт, кој што ќе биде на Кечанча Флик. Горниот дел на што го спремиме за заедно со другите рекреативни програми кои што ќе ги понудиме. Се надеваме дека такви збиралишта ќе правиме почесто и ќе биде велосипедот тоа што треба да биде.